Зад затворени врати и без присуство на оризопроизводителите, откупувачите и преработувачите ја кројат цената на оризот. Иако својот став тие требаше да го кажат пред три дена, до денес договореното од земјоделците се крие како змија нозе. Нив никој ниту ги известил, ниту нашол за потребно да им одговори на повиците. Ова води кон логична претпоставка дека договореното нема да ги огрее земјоделците, па тие одбиваат да се возат на колата на оние кои им ги прават проблемите и најавуваат нова средба со министерот. Од сите засегнати, оризопроизводителите бараат само две работи. Нашите барања се едно и единствено: цена на оризовата арпа и откуп. Плаќање веднаш. За нив во моментов приоритет е оризовата арпа. Они дека кажат цена да стартираме со откуп на оризовата арпа. Бели ориз, они како сакат нека го решават. Ние да имаме старт еднаш за секогаш со откупот на оризовата арпа. Оризопроизводителите се надеваат на ветените 25 денари за откуп на килограм арпа, наместо сегашните за нив понижувачки 9 денари. Ова им е животно прашање, зашто годинава за нив беше лоша, квалитетот на оризот катастрофален, а ланскиот непродаден. Со цена од 9 денари ниту нешто од трошоците ќе покријат, ниту ќе имаат од што да живеат.